За 25 години самостојност, Македонија како да крена раце од своето малцинство во Бугарија, Грција и Албанија. Последен пат македонски новинари на гробот на Јане Сандански имало во 2006-та, а во Бугарија постепено згаснувале сите весници на македонски јазик, зашто немало кој да ги финансира. Ова денес на Денот на македонската државност и независност го кажа македонката од Петрич Даринка Гаврилова, која 5-та година поред доаѓа за овој ден во Штип. Република Македонија во рамките на бивша Југославија повеќе помагаше. Македонија во рамките на бивша Југославија помагаше повеќе, а сега сме оставени сами. Многу ни е тешко. Во Македонија малку се зборува за 10. август 1913 година, денот на поделбата. Младите мора да знаат дека 2 дела од Македонија се останати под окупација. Положбата на македонците таму не е ни малку розова. Никак не е розово положението на македонците. И додека македонското малцинство бара државата да им помогне и да ги обедини, денес егејците од Штип празникот го прославија разединети и раскарани. На споменикот на паднатите борци во граѓанската војна во Грција и жртвите од екзодусот, во различно време се појавија 2 делегации. Први таму отидоа представници од македонски егеј и се поклонија пред споменикот. Како и секоја година, така и оваа година, Сдруженијето македонски егеј полага свежо цвеќе пред спомен обележјето на борците и жртвите од екзодусот од егејскиот дел на Република Македонија. Оваа прилика користам, значи во моје лично име и во името на Сдруженијето македонски егеј, да им го честитам празникот 8 септември, денот на независноста на сите граѓани на Република Македонија. Еден час подоцна, самоиницијативно се собраа и жители од населбата Балканска, кои одржаа и панихида. Овој ден значи големо значење за македонците кои се протерени од Егејска Македонија. Тоа значи дека овој споменик на борците и жртвите кои се загинале од 1945 година до 1940 година, тие 110 борци кои се наоѓаат нејните фамилии во Штип, го положија животот за слободна Македонија и го ставија еден голем темел за да оваа држава биде цврста. Зошто годинава егејците заедно не се собраа на Балканска? Последната седмица председателството на Сдруженијето македонски егеј одлучи оваа година да не правиме паралелна прослава по повод 20 години за независноста на Република Македонија, него туку да се приклучиме на официјалната прослава која што ќе се одржи на државно ниво. Одлучивме ова година да не правиме 2 панихиди, бидејќи една панихида само се прави, таа направивме во март, затоа одлучивме само да положиме свежо цвеќе. А официјалната прослава по повод Денот на независноста се одржа вчера, насловена како Бела ноќ, и во неа покрај општината се вклучија сите културни институции во градот. Мултимедијален настан насловен како Македонија моќна, Македонија вечна, Македонија во срцата, организираше Универзитетската библиотека. Преку еден музичко-книжевен перформанс или музичко-книжевна манифестација целовечерна, ќе понудиме интересна програма, на тој начин ќе дадеме свој придонес во реализацијата на овие бели ноќи. Дел од настанот беа неколку музички групи и ученици од средни и основни училишта. Учениците од Општинското основно училиште Гоце Делчев се представија со изведба на песната Македонско девојче. На овој начин покажа дека уж мали нозе се негува македонската песна и културата и фолклорот. Вокално-инструменталниот состав Орнаменти од Штип се представи со повеќе старилградски песни, тука имаме и некоја мелодија, што мислиме, што сметаме дека е актуелна во ова време. Целовечерната програма ја проследија голем број граѓани од Штип. Ова вечер беше супер. Супер ни се допадна, добро е да има вакви настани. Ке можат луѓето да се запознаат со повеќе области од културата. Ова е нешто што го одбележува големиот празник 8 септември. И оние што настапуваа и оние што само гледаа, беа обединети со една мисла и чувство. Ој Македонијо, истрајавме, се помакедончивме. Ние сме тука, во неа вкоренити. А таа е во нас. Честитка по повод јубилеот 25 години независност до граѓаните упати градоначалникот на Штип. Да се радуваме што имаме ова парче земја, да ја чуваме и негуваме, затоа што како што ние се восхитуваме на делата на Свети Кирил и Методи, на Свети Климент Наум, на цар Самуил и на плејадата револуционери во време на турскиот период на Втората светска војна, така генерациите идни ќе судат и за нас. Како раководители имаме голема обврска на микроплан да направиме што повеќе убави работи во нашиот град, да граѓаните на Штип се гордеат што живеат во една држава која навистина се развива
во прав правец. Централната манифестација за Денот на независноста, како и секоја година, и оваа се одржа во Скопје.